Нека храната ви биде лек, а лекот нека ви биде. Храната и физичката активност е клучот за здравје и виталност. Нутриционизмот мора без дно. Секогаш има нешто ново и нешто ново. Татјана Павлова е нутриционист, која што многу добро ја познава храната и незиното влијание врз целокупното здравје на човекот. Автор е на неколку прирачници и книги, нормално програми за слабење. Се тоа може да го најдете на незината веб страна nutrition3.com и многу повеќе од тоа. Јаглехидратите и мастите се извор на енергија на секоја клетка. Протеините имаат исклучиво градлива улога. Значи за таа клетка да функционира и се потребни јаглехидрати, протеини и масти. Мислите дека се храниме здраво? Не, ова што го видовте е мала шала. Јас на вистина се хранам здраво. Морам да се хранам здраво. Јас сум диабетичар тип 1. Диабетот ми го открија пред 3 години. Бев во кетоацитоза, бев хоспитализиран. Послабев, мислам дека 15 кила за неколку недели. Не мислев дека некогаш ќе зборам за мојата состојба и диабетот на подкаст. Но зборев за тоа и за многу други работи. Колку е тоа релевантно све што го има на етикетите на производите? Законска обврскана. Идам од теретана и се трошам целосно и се враќам од тренинг. Ми иде дома да го изедам цел фрижидер. Што треба да направам во тој случај? Комбинација. Еден идеален шејк за после тренинг. Предлог да кажам мој. Да, што би порачал еден нутриционист во кафана? Овес или киноа за појадок? Кој е најчестото прашање, кое што го добиваш од своите клиенти, ама сакам да го чуам и одговорот на тоа прашање. Колку килограми? Сега имам едно интересно прашање. Кока-кола? Зиро. Како треба правилно да се ослободиме од више килограми? Прво и основно... Да речем имаш право на уште еден оброк до крај на живот. Што би било тоа? На подкаст сме, не си на телевизија како до сега ги гледав оние. Све е окей, како што сакаш тоа збориш, нема правила и тоа е тоа. Идеме? Да. Добро. Уште една епизода на уште еден подкаст и овој пат имам доста интересен гостин Татјана Павлова, нутриционист, односно магистар по нутриционизам. Добре дојде. Добро ве најдов. Кажи ми, ќе прочитам нешто, сакам вака да почнеме. Да. Вика, здрави плюс витални е еднакво на совршено среќни. Ова го прочитав на твојата веб страна Nutrition3. Што значи? Значи, ако имаме здравје, имаме се. Така? Да. Кратко и едноставно. Здравјето е склоп на околности, склоп на здрави навики, на здрав начин на живење и така натаму, а храната е еден од најважните делови од оној склоп што велиме. Да. Здравје. Без правилна исхрана ќе стигнеме и до тоа. Секако. Можам да кажам дека сум возбуден од разговоров затоа што некој време ве следам на социјалните мрежи, на Инстаграм, на Фејсбук, ги гледав и вашите гостувања на телевизија во неколку емисии, ама ако не се лажам, прв пат си на подкаст. На подкаст точно, не, втор пат. Втор пат? Втор пат, да. Да. Беше во соработка со МАГО, Сдружение на гинеколози. Значи, обезноста кај во бременоста ја разговаравме, тоа беше интересна тема, меѓутоа, од овој тип подкаст прв пат. Так, одлично. Не е ништо поразлично тоа на телевизија, со тоа што тука можеме да збориме колку сакаме и што сакаме. Тоа е тоа, без правила. Затоа сме тука, може би на телевизија сме ограничени временски, сега имаме повеќе простор да објасниме повеќе работи. Кажи ми, со нутриционизам се живее ли во Македонија? Мислите дали се заработува нутриционизам? Во моментов, како да кажам, на стаклени нозе. На некој начин. Има периоди кога има навистина доста интерес, има периоди кога има доста интересни проекти каде што може да се најдеме и за среќа сум имала можност да бидам дел од убави и големи проекти. Меѓутоа последниве месеци дали поскапувањето некако ја доведе професијава буквално на стаклени нозе. Знаете, народов кога гледа само да преживее, а сепак здравата храна мораме да признаеме дека и не е ефтина. Па види, кило краставици во еден обичен маркет вчера беше 180 денари. А краставицата е намирница која што сме сметале дека е ефтина и е буквално во секој план за исхрана составена. Да.
тоа е тоа. Кажи ми, ај вака да почнеме, кој е најчестото прашање кое што го имаш, кое што го добиваш од своите клиенти, ама сакам да го чуам и одговорот на тоа прашање. Колку килограми ќе ослабам првиот месец? И кој е твојот одговор на тоа? Многу интересен податок. By the book, и она што јас го велам, за здраво слабење, велиме 5% од почетната телесна тежина. И вообичаено не им се допаѓа тој одговор, или на првата контрола ќе речат, па очекував повеќе. Меѓутоа и тие масти се натрупани постепено и не може да си одат наеднаш. Ако ги симнеме наеднаш, веќе здравието и работата на органите ги доведуваме во знак прашање. Да. Што значи дека за еден човек да ослаби, не знам да речеме, еден од 100 кила да ослаби 10 кила, веројатно ќе му треба 3 месеци. Да. Значи, математика нека е вака килограми, проста, да. Намалувањето килограми е спор процес, захтевен процес, упорен, само упорниот човек успева. Зошто? Бидејќи сепак станува збор за човечко тело, кое што зависи од работата на една основна градбена единка, клетка, што велим. Сега ние треба да знаеме таа клетка во која кондиција, односно во која состојба. Дали имаме одредено заболување, дали сме потполно здрави, дали сме физички активни. Значи, сите тие комплетни процеси влегуваат во нешто што се вика секојдневен метаболизам. Тоа ствари цела наука. Така. И, значи, тој метаболизам е индивидуален за секоја поединечна единка. И затоа велиме, немаме унифицирани начини на слабење, имаме индивидуални. И индивидуалниот пристап е секогаш оној кој што е најдобар. Затоа што онакви потреби како што има мојот организам, можеби вашиот организам ги нема тие потреби. Трет момент. Се сложувам, да. Телото наше е во најголем процент хормонски зависно. Да не разговарам особено за женското тело. Машкото и женското тело прво и во градба и во хормонски состав се сосема различни. И не е случајно што мажите многу полесно можат да симнат килограми споредено со жените. Зашто? Има логика. Затоа што машкото тело повеќе содржи мускулна маса споредено со женското тело. И сето ова се, како да речем, конструира, значи хормоните, мускулната маса, градбата на телото, уште во најрана возраст, односно најкритичниот период за секоја единка, адолесцентниот период. Ако тука сме направиле промашување на работите, сме под ризик фактор до крајот на животот, така да тераме. Вау. Ти се вратиме на слабењето. Сакам прво за неколку други работи. Кажи ми прво, кога се спремав за подкастов, читав за нутриционисти, нутриционизам и така натаму. И една работа ми стана јасна. Различно е да бидеш нутриционист во Македонија и различно е да бидеш некаде, не знам, во поразвиените земји во Европа. Чак истата професија има различни действија таму и тука. Зашто туку се разликува? Или па една дефиниција да даеме за нутриционист, што е нутриционизам, па после да видиме зашто толку е различно да бидеш тука нутриционист и некаде во Европа. Нутриционист или нутриционизам е наука која што се занимава со храната, значи ние првенствено многу добро храната треба да ја познаваме и нејзиното влијание врз човековото тело за одржување на општата здравствена состојба. Не случајно, кога ќе отидете на катедрата за нутриционизам, стои основната дефиниција на Хипократ. Нека храната ви биде лек, а лекот нека ви биде храна. Многу е полесно од докторска гледна точка да дадеме таблетарна терапија. А ние сето тоа се обидуваме преку храна, односно соменување на навиките во исхраната. Зошто е различно прифаќањето, односно статусот нутриционист во Македонија и надвор од Македонија? Затоа што во Македонија ние најчесто сме поврзани само со начин на намалување килограми.
а не Да. сме свесни колку нутриционизмот е поврзан со општото секојдневие. Со општата работа на телото, со општата работа на хормоните. Ние преку неправилен начин на исхрана прво правиме хормонски дисбаланс, кој што на краток рок не го чувствуваме, меѓутоа на долг рок наеднаш ќе се изненадиме од каде сме станале диабетичари, како имаме пореметување на одредени хормони кај женска популација, како се појавил синдром на полицистични јајници, како се појавила инсулинска резистентност, како се појавило Хашимото и така натаму. Сега ќе ми кажеш дека најголем дел од овие болести или состојби, да ги наречеме, се поврзани со храната. Ако станува збор за диабетот, Генерално зборам сега, не. за нарушен сон и така натаму, да, тоа е поврзано со храна. Додека Хашимотов тироидитис, кој што е денеска во подем кај женска популација, постојат и други ризик фактори, меѓутоа храната тука може многу да ја потпомогне таа состојба. Кога треба да се посети нутриционист? Кога треба? Еве, јас, например, кога треба да знам дека веќе е време да отидам кај нутриционизам и спреми правилен начин исхрана. Што треба да се случи за да, нели? Кога е правилното време? Знаеш, се сите одат и бараат помош кога ќе се случи нешто лошо или кој ќе има некој веќе голем проблем. Меѓутоа, препоставам дека тоа не е вистинскиот тајминг кога треба да се отиде. Првите промени во телото кога ги чувствуваме. Малтани нека е една обична обстипација, треба да се советува нутриционист како се храниме, зошто дошло до таа состојба. А некогаш заморот акумулиран, ќе ни се акумулира и на крај ќе приметиме на крвна слика дека сме во состојба на анемија. И ние што правиме? Доктор дава апчиња како да што ќе се подобри состојбата на серумското железо, но подлогата која дава? Нутриционистот преку храна. Да. Значи може доктор да ви рече да, пиете витамин С за многу подобро да се абсорбира железото, но нутриционистот тука може комплетно да ви даде избор на намирници кои што го содржат токму тој С витамин, кој што телото постепено и правилно ќе го абсорбира, автоматски се ќе создаде подлога за подобро сврзување на железото во крвта. Значи првите некои си симптоми кои што ги почувствувате дека или ќе ми рече пред 5 години ова го немав, ама сега веќе го имам. Пред 5 години немав подуеност, пред 5 години имав редовна столица, пред 5 години имав многу подобар сон, имав многу поголема енергија. Значи тие некои минимални симптоми кои што ни го попречуваат на секојдневно функционирање, кое што за нас е добро. Тоа треба да биде првиот сигнал. Поради тоа, веќе нутриционистите треба да бидат вклучени во здравствените установи. А не се ке нас? Не сме. Значи, исклучиво приватно работиме и некогаш може би клиентите и треба да ги разбереме, не може секој да си ја овозможи, да си ја плати таа услуга. Да. А од друга страна па и ние знаеме каква е нашата работа и дека цените мора да бидат тие што се. Да. Сам да збориме нешто за енергетски баланс. Како читав за нутриционизам, за правилен начин исхрана и така натаму, многу често се соочував со тој момент, енергетски баланс на телото. По стилов, како ја излекуваме енергијата, да речем, од храната. Дали имаш масти, протеини и јаглехидрати. Јаглехидрати да се енергија, трите најважни, усвари најклучни макронутриенти. Так. Значи, јаглехидратите... Да објасниме тоа. Јаглехидратите и мастите се извор на енергија на секоја клетка. Значи, ве симнувам на ниво на клетка, не на организм. Велиме на онаа минимална единка од која што се создадени нашите органи. Значи, за таа клетка да функционира и се потребни 3 главни органски соединенија, кои што ги велиме јаглехидрати, протеини и масти. А јаглените хидрати се првиот извор, додека мастите се оној втор извор кога немаме јаглехидрати да може телото енергијата од таму да ја повлече. Протеините имаат исклучиво градлива улога. Значи учествуваат во градбата на клетката
и во градбата на мускулната маса во човековото тело. Додека изворот се јаглехидрати и масти. Но, тој баланс треба да биде секогаш во соодветен однос. Денешните модерни диети, кето диети и така натаму, кои што велат или па и вегетаријанските начини на исхрана, кои што се темелат на растителни протеини, а не животински протеини, а јас велам дека се си има своја улога во оној ланец на исхрана, дека е потребно се, значи тоа е тоа нешто што јас би го искритикувала. Отстранување на еден голем макронутриент. Во кето диетата ги отстрануваме јаглените хидрати, што не треба да биде така, додека при веганската исхрана се осврнуваме кон растителни протеини. Ова ми беше планирано малце за подоцна, ама се наметна. Ај за ова баш да се држиме малце повеќе. Дали има хроно исхрана? Да. Така, имаш медитеранска исхрана, имаш исхрана според ПХ групи, оние што се вегетаријанска, веганска, микробиотска и така натаму. Ако кој од овие да речеме ајде број 1 според еден нутриционист? До сега нешто што или пак треба да се балансира као? Пак ќе речем од индивидуалната потреба. Меѓутоа конкретно кога станува збор за една изградена единка која што веќе е оформена, зборам за над 25-та година, медитеранската исхрана за сега се покажала како исхрана која е најбалансирана и која покажува најдобри резултати. Зашто? Затоа што буквално еве овие 3 макронутриенти што ги разговараме се во најдобар баланс направени. Што му прави кетото на телото? Освен што препоставам дека се храни со мастите и така човекот слабее. Кога станува збор за кето диетата имаме отстранување на еден главен макронутриент, тоа се јаглените хидрати. Да. Меѓутоа кето диета како кето многу ни е нас лесно да ја прифатиме дека треба само на масти да видиме. Но тука треба да видиме и кои типови на масти. Кои се оние штетни масти? Значи имаме заситени и незаситени масти. Значи јас прво и основно ние не сме поднебје кое може да го започне денот секој дневно. Не велам јак оброк препорачувам и јас некогаш. Но секој дневно ние да сме на јајца, кобасица, сланина и така натаму, значи комбинациите во таа кето диета колестеролот. Да, токму придонесуваат затоа што пак ќе се симнам на основната единица клетка која што самата мембрана се состои од фосфолипиди и холестерол. Значи самата обвивка на клетката. Да, што значи дека доаѓаме до она, ако едеш претерано масти, правиш проблем со кардиоваскуларниот систем. Точно. Ако едеш претерано протеини само, а и тоа е многу често случај, бубрезите. Така. Ако едеш јаглехидрати, панкреасот препоставам дека панкреасот е оптеретен и зависи така кои типови на јаглени хидрати, брзи, спори и така нисок гликемиски индекс и така на. Ќе дојдеме до дијабетот. Нема проблем. Да. И кога станува збор за кето диетата, значи го доведуваме, му ја менуваме ацидобазната средина на телото. Значи да се доведе телото во кетоза, има вишок на кетони. Кетоните од основни поими по хемија ние знаеме дека се непожелни супстанци да бидат во некој повисоко ниво во телото. Да. Значи имав прилика на една телевизија токму да објаснувам за кето диетата и буквално сите оние што ја применуваат добив и многу лоши критики. Меѓутоа, прво и основно во кетоза чиј организам е? Заболен од канцер и диабетичар. Зашто они се сушат и слабеат? Затоа што имаат вишок на кетони во телото. Сите сме имале од прилика, знаејки и не знаејки, да бидеме во присуство на некој што ја применува кето диетата. Дали сме приметиле каков мирис се шири околу таа личност? Олово. Значи, кетозата е специфична за заболување, како што ги кажав, заболени од канцер и заболени од диабет. Зошто свесно да си го доведеме телото под таков ризик?
Да. Ако можам Сега морам- накратко, Да. и онака како што јас Јас многу добро знам зашто збори, затоа што и јас сум бил во иста ситуација. Така. Не мислев дека за ова ќе зборам вака јавно, меѓутоа ќе кажам, јас сум диабетичар тип 1. И тоа диабетот ми го открија пред 3 години, што значи дека на стари години, еден од ретките случаи во Македонија кој што има диагноза тип 1 на 34 години. Тогаш. Инсулински зависен. Да, инсулински зависен. И бев во кетоацитоза, со неверојатно високи нивоа на кетони и на ацетон во урината, бев хоспитализиран. Ослабев, мислам дека 15 кила за неколку недели. Не. И тоа беше страшно. Токму, Ајде да продолжиме за диабетесот, баш. На губење килограми ги привлекува популацијата да ја практикуваат таа кето диета. Меѓутоа, еве, некој да сака да практикува кето диета, да има навистина преголема количина масно ткиво за губење, велам една недела кето, 1 до 2 максимум. После тоа физичка активност и враќање во нормални. Сега ќе ти кажам мене што ми се случи. Кога го измерив шеќерот, 23. И си викам, ова апаратче, нешто не е окей. Така. Нели, на лекари саке знаеш ке нашите лекари како е, идеш на еден, на друг, на трет, на ендокринолог. Чекајте, видиме испитувања вамо тамо, се погоди, не знам, да речеме четврток, кога ми зема крв, некој испитување на клиника. И си викам сега, знаеш, неуко, шеќерот го крева шеќерот, нели? И викам ќе јадам салати, едно друго, такви работи. Целосно се насочив, викендот ко салати 3 дена, ништо од шеќери не внесов во телото, од јаглехидрати. И со тоа дополнително придонеса за зголемување на нивото на кетони и на ацетон во урината. Точно. И што направив поголем проблем од колку што де факто сум го имал. Да. Ај за диабетесот, масе, тоа е најмодерна болест, а гледам и ке тебе на вебсајтот, има многу што се види за диабетес. Да. Имаше посебна исхрана, мислам дека, ама тоа препоставам дека е за тип 2. Општа исхрана за диабетичари. Тип 2 точно. Имам прирачник, кажење на диабетот. Каде што е прирачник кој што е со исклучително практични совети. Наведени се сите намирници според гликемиски индекс. Наведени се група на намирници, количини и колкав гликемиски индекс има во таа количина. Општи препораки за исхрана и секогаш го давам придружно со исхраната за диабет. Меѓутоа, кај мене како услуга може и тој дополнително да се купи. Го работам исто така и гестацијскиот диабет, или го велиме труднички диабет. Трудничкиот, да. Да. Се почесто има трудници кои што им се јавува тој гестацијски диабет, кој што... Што се јава тој гестацијски диабет? Значи, тоа е ја ги знам другиве тип 1, 2, ама за гестацијски. Да, гестацијскиот диабет најчесто се открива во 7-миот месец од бременоста. Склоност на организмот може да е како резултат на автоимуно заболување, стресна ситуација, независно трудницата какви навики имала во исхраната и во стилот на живење. Меѓутоа не е пријатен ниту за мајката, ниту за плодот. Плодот може да биде доста голем. Исто тој шеќер се пренесува на плодот. Да. Е под ризик фактор во текот на животот тој плод да се соочи со состојба на диабет, да. Значи, потешкоти при пораѓајот има таква трудница. И, што е најбитно, постои ризик фактор да тој диабет остане и после бременоста, доколку не се применат, односно доколку не се справиме со тој диабет, додека била во состојба на бременост. И затоа велиме прво храната. Една трудница најлесно може да си помогне преку храна. Со еден балансиран начин исхрана, а многу често денес прво обезноста кај младата женска популација е присутна. Обезните девојчиња
или оние со зголемена телесна тежина се под поголем ризик фактор во текот на бременоста да се стекнат со гестацијски дијабет. Втор Торо, момент... како, знам дека има случајно случаеви дека, например, имаш гестацијски дијабет, така? Да. После пораѓање едноставно дијабетот го снемува. Би требало да го снема доколку сме имале здрави навики. Аха. А може би и да го снима, па после некое време повторно да се појави. Да, Да, точно. Значи имам и такви случаеви. Има во текот на бременоста гестацијски дијабет, се смири, се појави после некоја година. Така. Значи веќе гледаме дека панкреасот тука на нешто реагира. Не Да. е при себе. Така. Во текот на бременост исто така има трудници кои што не внимаваат како се хранат. Или го користат моментот на бременоста да јадат буквално што сакаат. Абе види се, тоа е на некој начин. Не, многу често сум имала предходно пазев на се, сега ќе јадам што сакам. Да. Значи, имам и Не такви треба така, изјави, значи. точно. Некои од трудниците истрадаат од несоници, или заради мачнини не им се јаде во текот на денот, па доцна навечер се јаде. Значи, навечер телото треба да се одмара. Кога внесуваме храна, храната за што ни е синоним? За енергија. Значи, не треба ние телото да го будиме навечер. Не треба да му даваме енергија. Телото треба да се го лачи природно хормонот мелатонин, хормон за добар сон, и да одмара во текот на ноќта. Добро Некои кажано, основни меѓутоа и за примена кратки правила. Да. Има ли многу диабетичари што побарале помош кај тебе? Да. Да? Да. И како вака некој фидбек? Значи, во главном се задоволни. Да. Затоа што дијабетот па е состојба која што навистина можеме преку храна да си ја подобриме. Да, особено ке тип 2, мислам дека тоа е... Да. Правилен доручек, не прескокнување на оброци, внимавање на гликемискиот индекс на храната, течности. Затоа сега малце Да. повеќе. За оние етикети на производите. Значи, мене ми се случи кога ми открија дијабет, како одам се движам по маркет и на секој еден производ го земам, го вртам и читам јаглехидрати, масти, протеини, чуда, све што има. Значи, колку е тоа релевантно све што го има на етикетите на производите? Законска обврска на производителот е да ги тие нутритивни вредности назначи. Добро, ама дали се точни? Затоа што Искрено јас од искуство можам да кажам дека не се точни. Кога реномирана компанија која што се декларира дека произведува здрава храна, конкретно со протеинските барови, ќе спомнам. Мислејќи дека внесуваме протеини, ние внесуваме многу повеќе јаглехидрати и тоа Отколку протеини. Да, и тоа влијае на покачување на телесната тежина. Така да јас искрено мое искуство е да 100% не верувам на тие етикети. Јас на сопствена кожа приметив дека има некои работи, окей, можеби приближно се тие ингредиенс, тие вредности, меѓутоа далеко од вистината. Тука веќе државата може да реагира. Ние сме премногу мали за да можеме, меѓутоа на ваков начин можеме да апелираме. Ете, тука ќе се надоврзам зошто треба да се посетува нутриционист и зошто треба да готвиме храна. Многу често, во најголем процент можам да кажам, и популацијата тука се откажува, има многу за готвење. Значи, многу често го слушам тоа. А особено кога ќе го слушам од женска популација, веќе не знам што да кажам. Од една страна сакаме да си помогнеме, магично стапче нема. Да се разбереме. Значи, упорност, редовни контроли и сето она што го дава нутриционистот да се применува. А не можам да готвам. Готвењето на нас ни е вкоренето во гените. Ние се оттргнуваме од природните и основните работи кои што природата ни ги дава. И заради тоа здравието си го ставаме многу често во прашање. Да. Морам да кажам, и колешката ќе потврди, јас сум единствениот човек во фирма кој што секој дневно си јаде готвени работи, си носам од дома. На тој начин сме најсигурни, бидејќи сами ги модифицираме оброците, знаеме што ставаме внатре, од кој состојки е тоа направено. Еве еден ручек да ти кажам мој. Ајде. Може? Па да ми кажеш што мислиш.
250 грам ориз, тоа е 5 лебни единици. Добро. Варено пилешко и порција салата, дали зелена, дали зелка, така натаму. Да, балансирано. Мада ја би одела со помалку ориз и да биде интегрален. Да, добро, оризот се јадам и ја водам таков и таков. исхрана не... значи повеќе кај дијабетичар, да, лебните единици знам дека се еден од начините на исхрана. Тоа пак индивидуално треба да се процените. 5 ми се за ручек, тоа е тоа. Колку ви е, да, како сте си го програмирале организмот. Но повеќе се водам за исхрана по гликемиски индекс отколку по лебни единици. Да? Да. Но и тоа е точно, не велам дека е погрешен начин. На што треба да внимаваме највеќе кога ги читаме етикетите позади на производите? Кога станува збор за дијабетичар, Општо, не генерално. може да ви даде. На што да внимате, ја повеќе внимавам со какви масти е Да? производот направен, дали во себе содржи палмина маст, како вид на шеќер. Значи, Тоа, не станува збор за вкупен, него треба да пишува бел шеќер. Тоа, знаеш, како Или вика сахароза, најчесто, најчесто вика јаглехидрати 32 грама на 100 грама, нели? Пример се каригирам. Така. Од кои шеќери 29, на пример. Мислам, мене тоа ми е малку нејасно. Да. Затоа што зависи, ако јадеме, ако станува збор за некоја намирница која што е направена од овошје, ајде да речеме некој бар кој што има суво Добро, овошје може во да. него, да. Поради тоа велиме, кога станува збор за шеќери, станува збор за прости шеќери. Оние кои што Јасно. ги велиме штетни шеќери, кои што прават високи скокови на нивото на шеќерот. Висок гликемиски индекс. Со висок гликемиски индекс, да. Тоа е тоа. А како да пазиме на мастите? Значи треба да се види со кои видови масти, особено палмина маст, маргарин, тоа е нешто што ни под точка разно не би дозволила. Таму имаме од кои заситени, кога ќе речеме масти толку, од кои заситени толкав процент. И На тоа, на диететските влакна, сега зависно што купуваме, дали купуваме леп, значи тука е многу битно колку диететски влакна. Адитивите, оние броеви. Тоа е мој нареден предизвик да напишам брошура која што ќе ги објаснува сите броеви. Значи, популацијата треба и во тој поглед да се советува. не ги знам тие. Значи, тој број, што означува? Дали е вештачка суровина, природна суровина? Затоа што некогаш некои адитиви се направени од одредени природни состојки. Тоа претпоставувам дека Засилувачи, засладувачи. да. Значи има многу засладувачи кои што ние не ги, еве, ако ви кажам малтитол. Вас што ви Не ми значи? значи ништо. Ксилитол, Стевија. стевија, да. Добра ли е стевијата? Стевијата е број 1. Да? Значи, единствен засладувач кој што е 4 пати посладок од обичната сахароза, Добро. во мали количини, и кој што има 0 калории и 0 гликемиски индекс. Значи, не качуваш Јаглехидрати нема ништо од тоа. ништо. Значи можеме да го јаглехидрат, конзумираме. меѓутоа не придонесува за покачување на шеќерот во крвта. Го спомнав ксилитолот или брезин шеќер. Исто и тој го декларираме како здрава опција. Меѓутоа тој во себе содржи малку фруктоза, а фруктозата па го оптеретува Да. црниот дроб. Да, фруктозата Ксилитолот ни е познат бидејќи го има во гумите за жвакање, пастите за зъби се прават одредени лекови и така натаму. Значи сите тие се некоја категорија на индустријски засладувачи. Или ќе речеме гума за жвакање без шеќера, полна е малтитол. Значи, но тоа се индустријски добиени шеќери имам. кои што се направени се со цел да не покачуваат ниво на шеќер во крвта. сега имам едно Да. интересно прашање. Ајде. Кока-кола? Зиро. Има ли врска тоа зиро кола дека е стварно не знам без шеќери или не знам. Па треба да видиме кој тип на засладувач, меѓутоа Кока-кола не. Да. Значи, една чаша Кока-кола содржи 250 грама шеќер. Шеќер, значи го збориме шеќер значи, како шеќер. Една вајчичка. чаша шеќер ние ставаме во една торта кога сакаме домашно приготвена торта. Да, па затоа секој дијабетичар си има дома
едно лименче, Така, превентивно. превентивно, Да, доколку тоа во дојде до залиха, пат ако на шеќер. дојде во пат, да, и точно. кога колата најбрзо го крива шеќерот. Затоа што и засладувачите како засладувачи се намирници кои што создаваат зависност. Дали Како сте се Кока-Колата. соочиле со некоја личност Да. која вика мора во текот на денот нешто благо да касне. Значи да, се сложувам ја дека и мозокот троши и шеќери и така натаму. Сите органи нас не ги трошат шеќерите, но треба да си ја знаеме границата. Едно е малку темно чоколада, а друго е 100 грама чоколадо со лешник и да е млечно чоколада. Тогаш Да, ќе па многу добро, калории. ама види, тоа е многу голем проблем кај некој затоа што едноставно замисли се враќам од тренинг, идам од теретана и се трошам целосно и се враќам од тренинг, ми иде дома да го изедам цел фрижидер. Да. Така. Што треба да направам во тој случај? Комбинација, еден добар шејк кој што ќе има јаглехидрати и протеини. Да. Затоа што па протеините, што е интересно за нив, зашто секогаш ги препорачуваме, особено кај популација која што е физички активна. Рековме дека учествуваат во градбата на ткивата, имаат градбена улога, но протеините многу потешко, односно поспоро се варат во дигестивниот систем. Да. Дигестијата на јаглените хидрати е брза, додека на протеините е поспора. Подолго време стои во дигестивниот систем и телото не чувствува глад. Се заситува и Се може заситува, повеќе да. И подолго време, значи, од појадок до ручек многу повеќе можете да издржите, отколку ако земете некој си чија пудинг кој што има внатре и овошје, и засладувач и така натаму. Еве, пробајте еден ден. Ајде. Значи, овесна каша која што содржи овошје, за колку време ќе огладните, или оброк кој што има протеини во себе. Ајде вака, да им помогнеме на овие што вежбаат малце повеќе. Еден идеален шејк за после тренинг. Предлог да кажам мој? Да. Добро. 2 лажици козја сурутка, 1 урма, Добро. какао, пола банана, цимет и вода или растително млеко. Зашто пола банана? Да не правиме, да не додаваме многу шеќер. Да. Затоа што ставаме и урма. Име една урма? Да. Кога станува збор за какаото, во оваа ситуација го препорачувам како сирово и на се тоа би додала и 4 до 5 бадеми. Да. За диететски влакна, за баланс. Значи, бадемите се оние природни намирници кои што буквално прават баланс на шеќерот. Секој ден јадам бадеми. Добро. Јадам можеби малце повеќе колку потребно, меѓутоа јадам и одлично ми влијаат Супер. на организмот и на Да. нивото на шеќерна сва. Значи, кога станува збор за диабетичари, бадемите се број еден што ги препорачувам. Да. Особено јадам, сега можеби тоа е погрешно, меѓутоа јас ги јадам повеќе навечер, дали со некој филмче или нешто како грицки. Да не се речем. солени само. Да. И до сега сум немал проблем никаков. Мислам, одлично ми. Со утренски шеќер како станувате? После Супер. консумација на бара. Во нормално. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Па всушност и вечерата така треба да ни изгледа. Дали една мимоза салата, ќе ја спомнам, марула и јајца, дали грст бадеми, Добро, со бадеми Пак- не можеш да се најдеш баш така. сега вие сте физички активен, меѓутоа има популација која што има сидечки начин на живот. Да. Да. Особено па и ручекот Ако ако не бил трошиш појак, премногу. Да. Значи доволно е да ја заситат, да ја Тоа е грешката, кај нас. Ние највеќе јадеме навечер. Да, Мислам као нација зборам, а треба највеќе да се јаде претпоставам дека од се бајде. наутро. Така? Така е. Значи Што доколку да се прави? имаме балансиран појадок, све зависи од појадокот. Ние најчесто го прескокнуваме. Да. Најчесто го прескокнуваме. Со прескокнувањето на појадокот, буквално енергетските вредности на телото ги доведуваме до минимум. Ручек, така, навечер се што сме пропуштиле, се што ни недостасувало од себеле, телото ќе си најде начин да си го побара. Ајде се вратиме малце Ајде. на слабењето. Добро? Кажи ми, за Македонија нели спориме, имаме ли многу голем проблем со гојазноста, со Имаме. вишок килограми? Имаме и него Сега не сме Америка, тоа е јасно, меѓутоа Имаме, но не го признаваме.
Или Да. мислиме дека можеме сами. Сами све. Да. И како треба правилно да се ослободиме од више килограми? Со трпение, претпоставам. Прво и основно редовни оброци. Многу често ќе го слушнеме. Дали е вистина она, на пример, место да јадеш 3 пати Мгм. во ден, пример се, нели кажувам, треба да јадеш 5 пати по помалку? Не. Не? Тоа е све до индивидуалните потреби. Мгм. Затоа што со секое додавање на храна ние го тераме панкреасот да лачи инсулин. Да. Значи, не знаеме на нашето тело колку инсулин му е потребно. Ако имаме 3 избалансирани оброци, не знам дали телото би имало потреба и за 2 ужинки измеѓу. Мгм. Некогаш треба и да го слушаме телото. Некогаш, велам, не секогаш. Но некогаш треба да го послушаме телото. Ако сум имала стабилен појадок, нема да имам потреба измеѓу да грицкам нешто, да јадам благо и така натаму. Претпоставам дека најголем проблем усвари ке луѓето што сакаат да слабеат е тоа како да го сменат начинот на функционирање, како да се отрнат од навиките. Значи, го Со спомнав тука е претходно. важен и психолошкиот момент. Точно. Во целокупниот процес на намалување на килограми, заради тоа ги препорачуваме индивидуалните пристапи и индивидуалните средби, се прави буквално и проценка од каде доаѓаат тие вишок килограми. Дали имаме емотивно прејадување? Дали јадеме од досад? Дали прескокнуваме оброци па се прејадуваме? Дали сме во најголем процент на готвена и фастфуд храна? Значи, мора да го разгледаме првично образецот на хранење, за да дадеме нов и правилен образец како да се храни. Значи, мораме да ја видиме причината. Не можеме сите да ги обвиниме зошто имаат покачени килограми. Постои медикаментна терапија која што ги качува килограмите. Тоа мора да го спомнеме. Добро, претпоставам дека тоа е пак поврзано со Хормонската хормони. терапија Да. и популација која што е на терапија под психијатриски лекови. Значи, тоа е категорија каде што директно влијае на покачувањето на килограми, односно се случуваат задршки на вода во телото и така Да, натаму. да. Тука не можеме да ги обвиниме секогаш луѓето дека се гојазни поради тоа што они сакаат да си јадат се и се што. Ја спомнам медитеранската исхрана. Да. Има врска дека сме тука негде блиску и ни одговара као поднебје? Или генерално е добро? Генерално е добро. Да. Генерално е добро затоа што со правилен баланс. Би кажала тука е сврстена рибата, што ние не сме популација што јаде риба. Добро, да. Значи, имаме 2 пати неделно риба, имаме 2 пати неделно вегетаријански оброк. Лосос? Лосос. Што конкретно за лососот ме прашувате? Добро е да се јаде? Лососот да, меѓутоа кога станува збор за килограми, јас и на моите клиенти им велам, одберете си риба која можете да си ја дозволите, но мене ако ме прашате, риба која што содржи најмногу протеини, пастрмка и ослич. Пастрмка и ослич? Да. Осличот содржи... Осличот содржи значително добар процент на протеини. А Не лесно ни е знаев ова. достапна, осличот и за вечера го препорачуваме, печен. Да. Да. Не го знаев ова. Да. Додека туната е риба која што живее во високиот дел од морето. Чекај, збориме туна во конзерва? Или... Каква сакате? Аха. Ама добро, Значи, препоставам сепак дека тоа е- овие во конзерва нема ништо хранливо во нив. Добро, Или во има, конзерва можеби, ама- велам секогаш или да се бира опција во маслиново масло, значи Аха. во маслиново масло да биде, или да биде во сопствен сос, во вода. Риба која што е во сојно масло, односно туна во сојно или сончогледово масло, не. Кажи ми, имав правејќи муабет со една пријателка за подкастов, ми кажа, вика прашај вика што мисли за фастинг. Фастингот е нешто кое што го препорачуваме како Да. Зашто? Затоа што преска го начнавме моментот дека навечер не треба да се јаде, треба да се одмара. Сега. Меѓутоа не значи во периодот кога ние
имаме, значи смееме да јадеме, ако сме имале 16 часа фастинг, останатите Или е часи... многу 16 сати безнеш. Значи има некој. Мене лично, ако ме прашате, доволно е да не внесуваме храна 12 до 13 часа. Добро. На тој начин нели се прочистува као телото? Ги одмараме ензимите, ги одмараме органите. Црниот дроб може детоксификацијата правилно да си ја изврши и така натам. Што е всушност фастингот? Еве 12 часа како велиме. Ако во 19 часот сме завршиле со вечера, првиот оброк треба да не биде во 7 часот сабајле. Би требало. Но и да не е во 7 часот, значи да не се тие 12 сати, и нека е во 9, пак имаме 14 часа фастинг. Но да се прегладнува во 1 час од попладне да биде првиот оброк, тоа не го препорачувам. Зашто? Затоа што некој тера 16, 18, така натам. Се правиме сами на себе нутриционисти и доктори. Добро се, ти замисли 12 сати или 15 не јадиш ништо. И после си препоставам дека си погладен, така од вообичаено. И сакаш повеќе храна да внесеш. 12 часа се сосема доволно и велиме појадокот дека треба да биде појак. Да. И тука е издржано да мешаме повеќе и повеќе протеини и масти и аглехидрати. Зборувам од повеќе избори. Да. Тука е дозволено. И кога имаме ние и појадок да имаме, на вистина во текот на денот потребите од храна се повеќе ни се намалуваат. Интересно. Значи фастингот како фастинг да, но во умерени часови. Препознам дека тоа е добро за здрави луѓе. Да. Така, да. Добро, кажи ми ги најголемите проблеми со луѓе со кои што работиш. Препоставам дека тоа е. Не издржуваат. Како да кажем, многу лесно се откажуваат, не го издржуваат процесот, очекувањата им се преголеми, иако на првата средба кажано име што можат да очекуваат. Добро, сите сакаме да ославиме 10 кила преку ноќ. И си стојам до тоа дека секогаш само 5%, првиот месец 5% од почетната телесна тежина. Работа со нутриционист е од 3 до 6 месеци. Што правиме најчесто? Првиот месец ќе ослабеме, дури и посакувана некогаш телесна тежина ќе изгубиме, да. Добро. Вториот месец веќе влегуваме во процес на стагнација, па не ни се допаѓаат резултатите. Третиот месец многу често слушам, јас си правам комбинација од двата месеца. И ги снемувам. Па добро, логички би требало да е окей, ама на пракса веројатно не е. Да. И на крај 6 месеци најчесто ти бидеш на диета, ќе ослабиш, не знам, 10-15 кила и после за 1 месец си ги вратиш. Ако ги вратиме старите навики, да. Јас велам секогаш. Значи почнуваме од најосновните работи. Кога велиме дека една единка е во нормална телесна тежина? Ако има body mass index, тоа е однос висина, возраст, значи висина, тежина и возраст. Така го одредуваме BMI. Ако BMI ни е од 18 до 25, за мене сте во граници на нормална телесна тежина. Од 25 до 29 е здебеленост, над 25 е обезност. Самите бројки нека ви кажат колку вие уште треба да ослабите. Не сум го измислила јас тоа. Тоа се правил. Не дека јас сакам... Добро, ајде кажи ми ти, мислам сега као да те прашам сега. Добро. Лично зборам за тебе. Да. Имаш ли на све ова за кое што до сега ја зборевме? Мојата исхрана се темели токму на овие навики. Да? Точно, како и секој жив човек, нормално за празници, роден ден или нешто слично. Добро, можно е да внесам, да. Так, можно е да внесам енергетски малце погуста храна, но после тоа имаме баланс. Бургер, кога последно имаш јаден? Не се сеќавам. Верувате, не се сеќавам. И мислам да изедам бургер дека ќе ми се сложи. Нешто, не знам, бели пецива? Не, имам пред празниците, на еден роден ден, мало парче пица. Тоа си го признавам. Добро. Види, сакам да направиме еден предизвик, да видам што ќе избереш ти, направив нешто Ајде. што би можело да биде
интересно, ќе ти поставам, мислам, кратки прашања се за кратки одговори. Ќе ти поставам што би избрала ти, така и што е подобро за тебе. Разбираш? За мене лично? И генерално, као Генерално, нутриционист, што добро. ви, што ви препорачала. Као за извор за протеини право. Да, Леќа или тофу? леќа. Грчки јогурт или кварк? Грчки јогурт. Добро. Извор на влакна. Овесни снеголки или чија семки? Чија? Брокула или карфиол? Двете. Двете. Извор на здрави масти. Да. Авокадо или ореви? Од наше поднебје ореви, не, и двете се добри опции, меѓутоа јас искрено повеќе оревчиња користам, да. А маслиново масло или кокосово масло? Зависи за што. Да. Зависи за што Да, и да. какво маслиново. Правилата се екстра вирџин дека иде само за салати, а со останатото може и да се Да се готви. готви. Додека кокосовото масло заедно со свинската мас влегуваат во стабилни масти, односно не трпат промени при високи температури. Океј. Ајде да видиме за доручек. Да. Овес или киноа за појадок? Во која комбинација ги мислите? Каква било? Какви било додатоци? Како овес, нели, препоставам дека го јадеш со малце млеко, Јас го јадам како зрна овес со спанак и печурки. со спанаќи печурки овес, со спанаќи печурки киноа. Не сте пробале, не сте. Значи, ако е Не сум ако е пробал. цела житарка овес, би одбрал овес. Да, не сум го пробала. Да. Добро. Као за оброк, нели, измеѓу јадење Да. или нешто. Моркови со хумус или бадеми? Моркови со хумус. Добро. Вечера, салата со пилешко или вегетаријанска паста? Уф, јас сум љубител на паста, ама толку ретко се трудам да ми е во исхраната. Ако е како ми рековте, салата со пилешко. Да, да, салата со пилешко. Тоа е по-окей опција. Ајде име сега интересното, десерт. Да, Смути од овошје или домашна гранола? домашна гранола. Да? Да. Добро, ја мислам дека смути ќе кажеш. Имам уште малце. Ајде. За веганите. Ајде. Леќа или соја бургер? Леќа. Леќа. Највеќе, секој веган јаде, значи највеќе нешто од овие работи. Соја или леќа тие работи? Сојата од друга причина не ја преферирам. Да. Генетската модификација, вкусот, трета работа содржи доста гоитрогени кои што попрачуваат достапност на тироксинот до тиреозната жлезда и така натаму. Без глутен. Да. Киноа, повторно имаме, киноа салата или палачинки од кокосово брашно? Киноа салата. Да. Палео, за оние што нели практикуваат палео. Сладки компири со јајца или салата од јагоди и ореви? Примамливо звучи салата од јагоди и ореви. За оние со кето. Риба, лосос да речеме, со брокула или авокадо тост? Лосос и брокул. Одлично. И ајде вака нешто измешано, овошно смути или јогурт со овес? Овошно смути, па са не знаеме и тоа смути со што има е. Многу овошја. Овошен јогурт би било, препоставам дека ова друго. Што знам? Ако е овесот со, како рековте, Јогурт овес, со овес, јогурт, да. јогурт овес и некоја малина капина би било идеален. Идеална Значи комбинација. микс тука би направила. После тренинг, Да, протеински шејк или пилешко со зеленчук? пилешко со зеленчук. Калориите треба да се джвакаат, а не да се пијат. Да. Ама во одредени ситуации и ќе ги испиеме. Да. Добро, и уште едно за крај, пред спиење. Да. Чаша млеко или чај од камилица? И двете лачат мелатонин. Зависи, би се одлучила за чај од камилица, бидејќи млекото сепак во адултен период јас препорачувам да се поднамали заради лактозата. Ние ги губиме да. ензимите
за варење на лактоза. Калорискиот внес со млекото што го добиваме, сепак млекото содржи одредени масти, но и двата вида се намирници кои што се препорачуваат пред спиење за да се правилно лачи мелатонин. Не случајно на малите деца им велиме чаша млеко пред спиење. Спиен, да, сега тоа се ве кажам на мали деца, нели чаша млеко. Добро, се надам дека ќе им помогне на гледачите. Кажи ми за еве да речеме идеш во кафана. Да. Што би порачал еден нутриционист во кафана? Значи не посно месо. Извинете, не мрсно месо. Добро. Така. Сигам чекај. Фаворит ми е периодов кога имав прилика, Препоставам дека мислиш пилешко. Пилешко, мисиркино или говецко, јунешко, Да, нешто така. Да. Јас сум за риба секогаш. Меѓутоа и рибата треба да се пази кога станува збор за приготвена во ресторан, од каде Да. и како. Но фаворит ми е во периодов свежа салата од зелка и краставица. Значи, Мешана салата. Мешана салата. Позната да мешана салата. Значи некако ми е така поем за кога одам во ресторан да јадам и парче по посно месо. Ај кога сме кај кафани и ресторани, кафе, алкохол и газирани пијалаци. Мислам дека кај нас во држава се пие многу од сева. Тука препорачам секогаш многу голема умереност. Газирани пијалоци веќе Тоа, не ама не знам, газирани, туку генерално како сок. како Сокови сок. се пие. Значи тоа се толку шеќери додадени без потребно терање панкреасот да лачи инсулин. Мене ако ме прашаш, ти би го забранила тоа. Од нешто што е минерална вода препорачувам. Да, кисела вода. Да, или многу често прашање имам кога се пие водата пред оброк или после оброк. Ако водата се пие ја препорачувам пред, зашто? Затоа што дава волумен. Ајде да речеме дека нашиот желудник е една чаша. Дали ние ќе додадеме салата или вода, до мозокот стигнува информација дека нешто има внатре. Да. Тука и кај популација што е на Те диета заситува. го препорачувам. Напите се чаша вода пред оброкот. Не случајно велиме чорба. Пак е течност. Ќе го хидрираме телото, ќе внесеме нешто, автоматски од ручекот нема да можеме да се прејадеме. Ете го балансот. Ако веќе имаме проблем со варење после оброкот, минерална вода тогаш може да се пие. За да може, значи... алкохол и кафе? Алкохол и кафе кога? Ме прашувате кога или Не, општо. Или општо? Да. Кафе сум секогаш после оброкот, дали е после појадок, дали е после ручек, затоа што многу често ни се приспива, односно кортизолот знае да ни падне притисакот. така. Да, или имаме пат на кортизол и кафето затоа велам секогаш после оброк да се пие. Да, малку не поткрене. Се практикува на прво станување од саба или уште немаш доручек направено, ама кафе правиш? Тоа е баш во некое гостување скоро го зборев тоа. Тоа е најубиточна комбинација прво за желудник. Втор момент, стануваме од сабајле, нашето тело, независно што спиело, трошело енергија, некогаш знаеме испотени да се разбудиме, нели? Значи, нашето тело во текот на ноќта дехидрира. И што треба да направиме? Освен да внесеме течности, ништо друго. Чаша вода, чај од билки, лимони вода. Додека го разбудиме телото и крвта да може поубаво да ни циркулира. Кафе исклучиво после оброк. Зашто? Затоа што кафето содржи кофеин, има популација која што е многу осетлива на кофеин. Втор момент, кафето е диуретик. Ние онака сме дехидрирани од сабајле, нема потреба уште повеќе телото да го дехидрираме. И нема потреба, значи од 8,5 до 9,5 кортизолот е на највисоки вредности во текот на денот. Нема потреба ние дополнително да го качуваме.
Значи ова се однесува и на онаа популација која што уште од сабајле ќе дојде на работа и одма со станоци има, прескокнува оброк, почнува со кафе, значи дополнително стресот го потенцираме во тој случај. Затоа велам, еве, и да е некој кој што работи на состаноци од 9 до 1, пример, тој период му е опфатен со состаноци, велам, хидратација наутро, пред состанокот протеински оброк. И во текот на состанокот може да се пие кафе, да се земе вода и така натаму. Добро, Колку се алкохол може. не правиме мојот. Алкохол, нешто што го препорачуваме ради полифенолниот ефект е црвеното вино, една чаша црвено вино секогаш, џин исто така, Джин. џин, Зашто џин? но не мешан. Затоа што Да, не џин тоник, туку џин. џин чист, да. Затоа што билката од која што се добива исто така има низогликемиски индекс. Значи не се додава при обработката, при добивањето на. Зашто велам нутриционизмот многу добро храната треба да ја познава па да знаеме како делува. Да. Останатите пијалоци прават високи скокови на шеќер во крвта. Ако земеме дека водката е од пченка, ако земеме дека вискито и пивото се од јачмен, тоа све се дополнителни шеќери. А да не зборам за како ги викаме коктели, кои што се Добро, тоа е веќе да. Значи исклучително висок процент на шеќер содржа. По некои коктели се додави, мислам, класичен шеќер, бел шеќер. Заради полифенолниот ефект, црвено вино после ручек, во текот на ручекот, па и за вечера, за малку да налабави. Со едно парче риба. Риба, па и може малку козјо сирење, зашто да не? Да. Така да. Има прекрасни комбинации кои што ние мислиме некогаш дека не можеме, меѓутоа се и тоа какво дозволени. Спомнавме дека доручекот е главен, или во извори на енергија. Да, главен момент треба да не биде од сите јадења во денот. Ама ајде кажи ми еден идеален здрав појадок за добро утро. Целозрнест хлеб. Значи, уште подобро ако е дома направен. Тука јас ги препорачувам последно време мешунките да ги користиме како извор за подготовка на леп. Киноата ја спомнавте. Да се прави леп од киноа, да се прави леп од наут. Кој што првенствено ќе има стабилни јаглени хидрати, ќе ни даде протеини. Варени јајца би препорачала тука. Домашен намаз, дали е домашен хумус, дали е урда со, не знам дали сте ја пробале таа комбинација, мене ми е фаворит. Урда со зелениот дел од целерот мешана. Не сум прав. Значи, стабилен протеински оброк кој што ќе ни даде подолго време ситост. Може паста, секако да биде целозрнеста. И тоа не е лоша опција. Само поретко сладок оброк. Поретко. Да. Точно, сите сме во брзање, мене ми се случува, па најлесно ми е да го уклучам блендерот и да измешаш овесни снеголки со овошје, јатки и така натаму, меѓутоа тоа е оброк кој што не ме држи долго време сите. Но доколку е нешто избалансирано, ги спомна јајцата, да. И за тоа сакам едно прашање интересно, малце таа контроверзна тема на некој начин можам да кажам. Има некои доктори што препорачуваат за одредени заболувања 3 јајца максимум во недела. Особено за кардиоваскуларни заболувања. Зошто? Мислите да заради нивото на холестерол во желчка? Тоа сега тебе да те прашам. Колку се доволно јајца е? Јас викам 3 до 5 дневно. 3 до 5 дневно? Значи, од индивидуални потреби. А мастите? Кој? Мастите? Мислам, нели жолчката е масти. Белката е протеини, жолчката се масти, така. А што све друго содржи жолчката? Каде е зеаксантинот како антиоксидант? Не знам до толку. Пак велам индивидуални потреби. Она што доктор го кажал, ако се навистина нивото на мастите е толку високо, велам дека треба да се внимава. Меѓутоа, холестеролот не секогаш доаѓа преку храна. Холестеролот знае да биде и наследен. Холестеролот многу често доаѓа со
консумација на јаглени хидрати и овошје навечер. Зошто? Затоа што нашиот, од каде доаѓа холестерол? Црниот дроб. Значи, нашиот црн дроб, многу пати ќе кажам, треба да се чисти навечер. А секој јаглехидрат внесен нема способност тој да го преработи и го складира каде? Во адипозно или масно ткиво и покачен холестерол. Повеќе ќе обрнам внимание јаглениот хидрат и овошјето да не се консумираат навечер, колку жолчки јајце би изеле. Да, затоа што реално жолчката и јајцето кој ќе го изедеш, црниот дроб ќе се заврши својата работа. Да, точно. Добро да го знаеме ова. Има ли некоја супер храна? Прочитав на статија дека баш јајцето е уствари супер храна. Мислам, ако треба да постои супер храна, правиме муавет, не дека е супер храна, меѓутоа ако нешто е супер храна, тоа е јајце. Сето оно што му треба на телото, од едно јајце може да го добие. Значи, велиме индекс тотка. Сварно. Идеален состав на аминокиселини, одличен протеински состав, и дури антиоксиданти во себе. Го спомнав зеаксантинот, жолтата боја, жолчката ја добива, затоа што го содржи витаминот, односно, тој е каротеноид, зеаксантин, кој што ни помага и за добар вид. Јајце за добар вид. Правиме мојот за варено јајце, препоставам. Варено јајце. Пржено јајце... Тоа се кажам, го испржам кајгана или на око. Да, зависи колку масло сме додале. Еве сега ќе кажам, една лажица масло, 100 калории. Ако ние само на една лажица масло, односно малку го намачкаме тавчето со масло, нема да направиме некој проблем. Меѓутоа, ако истуриме... Подобро е со една лажица путер или со... Путерот игра улога во покачувањето на холестеролот. Сварно? Да. Не збориме за маргарин? Не, за путер. За путер, да. Значи, путерот се масти, добиени од животинско потекло, стабилни масти, меѓутоа во повисока количина делуваат на покачување на нивото на холестерол. И мислам дека многу повеќе калории ќе се внесат ако пржиме на путер отколку на маслиново масло. А сончогледо? Сончогледовото масло е некако озлогласено, како да го кажем, меѓутоа зошто е тоа така? Заради односот на омега-3 и омега-6 масни киселини. Добро, има и тоа, мислам, или не? Има и тоа, меѓутоа доминира омега-6. Зашто велиме да се припази со внесот на сончогледово масло? Затоа што ние и многу готови производи кои што ги купуваме од маркетите во текот на денот, ќе ги внесеме, а се приготвени на сончогледово масло. Значи, многу повеќе омега-6 масни киселини има, споредено со омега-3 кои што нас ни се потребни за кардиоваскуларното здравје. Што значи, да. Што значи, може да се консумира, меѓутоа само негова еднократна употреба, да не пржиме и препржуваме во тоа масло. Повторно си стојам на ставот, една лажица 100 калории. И поретко, маслиновото масло исто така содржи доста многу полифеноли и заради тоа го препорачуваме неговиот внес. Кој кажеш вака со латински имиња, нешто пола ми е јасно, пола не ми е јасно. Добро, ќе се полифенолите се антиоксиданти кои што се ни доаѓаат преку храната, маслиновото масло, црвените овошје и зеленчуци велиме дека се богати со антиоксиданти, затоа велиме нив треба да ги фаворизираме во исхраната. Одговорни се за бојата на растенијата, меѓутоа имаат и како добар бенефит на нашето црвеното вино. Зашто? Зашто има полифеноли. Да. Кој е најздрав зеленчук? Најздрав зеленчук? Да. Ако може да се постави такво прашање. Секој. Не може да е секој. Краставица, например, нема нека... Добро, краставицата е добра затоа што има ниска калорична вредност. Може да јаш колку сакаш. Клетки содржат многу вакуларен сок, велиме. Да. Значи, содржи доста течности. Зелката е на исто ниво со краставицата. Меѓутоа, ние велиме компирот ради скробот, но и тој компир од друга страна има некогаш и антивирусно дејство. Значи, секој зеленчук компирот има и јаглехидрати. Има и јаглехидрати, не велам дека нема јаглени хидрати, но
кога станува збориве за дијабетичари, велам ладен варен компир. Барем, да Затоа не е што- пржен никако тоа. Да. Една лебна единица е 9 компирчиња Так. пржени. Да, Што е де факто џабе ќе јадеш. точно, да. Вау. А овоше? Овош е многу интересно прашање. Не знам кој ќе го кажеш. Може да Кој? погодам. Авокадо. Не. Не? Добро. Ме интересира веќе. Значи, барем периодов мој омилени овошје се портокалот и јаболката. Овошјето треба и, мислам, секоја храна ние треба според сезоната да си ја консумираме, и онаа храна која што да. е од наше поднебје. Меѓутоа, ако сме решили овошка да јадеме цела овошка. Многу често ме прашуваат колку цедениот сок има здравствен бенефит, што дубиме. Се губат ли тие хранливи кога ги мелиме, кога ги Ајде цедиме? сега да- Лимон кога цедам, на пример, дали ги губи влакната или се, не знам се. Као... Токму тоа. Значи, цела овошка, што не содржи? Диететски влакна, витамини и минерали и вода. Добро. Кога ја консумираме цела овошка, прво ги консумираме сите тие три работи. Да. И еве портокал. Ако изедам еден портокал ќе ме засити. Ама ако иседам 3 портокали, уште повеќе ќе имам потреба. Зошто? Затоа што при цедење останува водата во овошјето и шеќерот. Додека ако ги ставам тие овошки во смути, диететските влакна може да се раскинат, значи нема да ги добијам целосно. Онака како што му се Ќе потреби добиеш на нешто, телото. ама не тоа Да. што треба да го добиеш. Друг момент, таа овошка се меша и со други намирници и пак не го добиваме попара. комплет она што нас не треба. Но сум за овошје како ужина со јатки, за да не направиме повторно висок скок на шеќерот во крв. Да. Јатки, путер од кикирики, хумус, како ние нас по вкусу поубав, грчки јогурт. Што е со тој грчки јогурт? Има добар протеински состав. А ниски содржини на лактоза. Аха. Значи, кога имаме популација која што многу реагира на лактоза, особено па и децата денеска реагираат, дури и на кравји протеини. И заради тоа велиме секогаш да лактоза се... има, препоставам дека и во сирењи, во кашкавали. Да, во сите млечни производи, освен, еве ќе одвам неколку намирници, за ова имам и прирачник на веб страната, кој што може бесплатно да се превземе. Значи, намирници кои што имаат ниски содржини на лактоза се грчки јогурт, путер, кефир, пармезан. И некои цврсти кашкавали. Најскапите. Да, така. Тие Најскапите. се со ниски нивоа на лактоза. Имам уште едно интересно прашање, мислам дека ќе ти ќе ти го поставам па ќе видиме. Да речеме имаш право на уште еден оброк до крај на живот. Што би било тоа? Ке се изненадите што ќе ви кажам. Па и да нема да кажеш киноа. Не, Добро. парче домашна пита. Вау. Ова е добро. Да. Велам домашна. Немам што да кажам повише. Тоа е тоа. Да, исто, скоро имав гостување, токму темата беше питата, лани разговаравме за детокс, велам не збориме за детокс, сега ќе збориме, пошто популацијата во јануари сака да јаде. Ајде сега за намирници кои што обожаваме да ги јадеме и питата беше како тема за разговор. И ја навистина сум љубител на пита, меѓутоа тоа е нешто што велиме ретко треба да биде. Колку можеме поретко. Збориме за белото брашно. Да, за белото брашно. Меѓутоа кога се од Ај, кажи ми хендини, дали- ржани, кори и така Ај, натаму. кажи ми се, еве, некои митови за исхраната. Белиот леп е полош од интегралниот или само се работи за мали разлики? Полош. Сега под интегрален би го сели ржан, ајде да речеме бел, ржан и интегрален од пшенично. Што е улогата? Пак ќе кажам улогата од диететските влакна. Ако земеме едно зрно пченица и го смелеме, добиваме се од него. И протеини, и влакна, и јаглехидрат. Додека, што е белото брашно? Олуштена обвивка и ртулец од зрното и смелено. Значи, Само само јаглехидрат. внатрешниот дел, што го викаме ендосперм, значи според анатомски изгледа тоа, и се само јаглените хидрати. Тоа е.
тоа е разликата помеѓу тие два вида, интегрално или бело брашно. Сега тука би се надоврзала, кај нас многу во последно време, зборам и во светски размери, меѓутоа и кај нас оние фри производи, глутен фри, лактоза фри, фруктоза фри. Не велам дека нема популација која што реагира и не велам дека не треба да се внимава. Меѓутоа, кога станува збор за глутен фри, исто и тука велам да бидат производите од цели зрна. Например, хелдата ќе ја спомнам. Безглутенска житарка, зимска житарка треба сега да ни биде застапена во исхраната. Хелдино брашно. Да не биде оние миксови кои што се купени во маркети и аптеки, да мислиме дека јадеме не знам си колку здрав леп. Не, јадеме празни калории. Зашто? Зашто тоа се исклучиво скробови. Види, јас многу често месам. Леп, обожавам да правам погача, експерт сум за погача правење, правиме овој со бело брашно. Имам пробано многу работи со ржано и со хилдино брашно, ама никако не ми успеваат онака како што сакам. Значи волуменот. Зашто? Да, потврдо е, постегнато, Токму тие диететски влакна спласнуваат, не дозволуваат да нарасне, а глутенот каде е најмногу баш, како што кажа, во средината на зрното пченица. Значи, белото брашно може да даде најдобар квалитет во однос на волумен. Затоа што глутенот тука всушност работи. Да. А диететските влакна од ржани, од интегралните брашна прават обратен ефект, односно спласнуваат. Имам туку уште два пишани митови за исхраната. Едниот го спомнавме, вика јајцата го зголемуваат холестеролот или се здрав извор на протеини. Тоа веќе го решивме, мислам. И друго е мастите се непријатели на слабењето или се неопходни за многу телесни функции. Неопходни за многу телесни функции. Така? Нас и масти и холестерол ни се потребни за хормони. Тоа уште ома го спомнавме. Масти, протеини и јаглехидрати. Ајма се за веб страната твоја преска спомна дека имаш нели неколку водичи, гледам дека имаш и водичи прирачници. Да. Меѓу кои води за исхрана кај адолесценти. Да. Тоа е мојата магистарска адолесцентни... Да? Тоа е мојата магистарска тема и сакав така нешто корисно да излезе од неа, па ги одвоив оние Треба ли адолесцентите да внимаваат толку многу за... А тие најмногу треба да внимаваат. Како? Затоа тука се прекршува. Токму навиките, кога телото се гради, зашто викаме адолесцентен период, што значи? Не знам кој сум, не знам кај сум. Значи, од психолошка гледна точка, буквално тоа е најзбунувачкиот период на една единка. Ниту е дете, ниту е возрасен. Значи, премин од еден во друг период. Кога се создаваат хормони, кога се осознаваш кој си, што си, кога ги создаваш најосновните навики и телото најмногу се тука формира. Да. Ајде дебелината ја спомнавме. Адолесцентниот период го посочувам затоа што особено женската популација, водена од социјални медиуми, од друштво и ред работи, сака идеално да изгледа. Тука ги прави најголемите проблеми. Посегнува по анорексија, посегнува по булимија, каде што се прави хормонски дисбаланс. Хормоните кои што ќе се уништат токму во адолесцентниот период грешка за цел живот. Зашто велам холестеролот е потребен за хормони? Кај таквите девојчиња, пошто нема телото доволно масти, буквално изостанува и циклус, има хормонски дисбаланс, коса паѓа и така натаму. Затоа тој период го имам спомнато како исклучително значаен период за секоја единка и ми беше интересен да ги истражувам на виките во исхраната, да, точно. Баш кај адолесценти. Да ги прочитам, имаш после води за исхрана кај популација со дефицит на лактоза, да. Па имаш прирачник плюс 10-дневно мени за исхрана при гестацијски дијабет. Гестацијски дијабет, да. Прирачник за заболениот дијабет, кажи не на дијабетот. И нешто интересно што мене особено, мислам сега малце да го објасниш, вика мерење со софистициран медицински уред, Омрон БФ 511, представува анализатор за структура на телото. Да. Што точно е Омрон? Омрон е германска марка. Тоа. Така, значи вагата ми е порачена од Германија и на неј за кога ќе стапнете, што се потребни се 8 точки на телото, значи
4 имаме на нозете, се стапнува бос, се фаќа со голи раце и имаме Добро. едноминутно мерење. Ни мери килограми, веднаш BMI ни го мери, затоа што се внесуваат вредности. Пример, вашите вредности се возраст, таа и таа. Висина. Возраст и висина внесува. Вагата мери и вагата прави едноминутно скенирање и ни дава во проценти колку масти во телото имаме, колку мускулна маса имаме и ни го дава базалниот метаболизам. Односно, колку нашето тело калории троши кога е во мирување. И тоа е еден прв параметар кој што на нутриционистот му дава показател каде да се движи. Можем да ви речем имате добра мускулна маса, значи вежбате. Вашето тело е поотпорно на вируси и инфекции. Или имате прекумерна количина на масти. Или имаме слаба мускулна маса. Тоа е препоставам нешто како напредна медицина. Тоа е медицински уред го сметаат. Најлесен за да си го донесам тука ми беше добро, тој. Не, да, Меѓутоа има и многу добри други боди анализатори кои што би дале и процент на вода во тело. Значи според конструкцијата како телото Како мислиш вода? Вишок телесни течности, така. да. Значи одредени медицински установи ги имаат тие уреди. Добро. Имаш гледами програми за слабење. Да. Така? Да. Тука викаш трајно ослободи се од 10 килограми за 2 месеци. Да. Без јој ефект, без гладување, без напор. Да. Значи со таа програма постигнувам совршени резултати. Сварно. Затоа што немаме глад, имаме редовни оброци, намирници со низогликемиски. А не правиме мовет за кето или Не. не знам. Добро. Отлично. И чекај се во програми, усвари ти имаш детален опис на тоа што треба да ја јаде. Комплет инструкции, прирачникот да знае што се случува во телото, колку видови на масно ткиво имаме, кое прво се трга. Значи имаме Еве сега ако сакам да земам, тоа ме интересираше што би добил јас со некоја програма, еве за дијабетес. Пример. За дијабетес. Што било? Добивате 6-неделна програма плюс прирачник плюс инструкции. Значи комплетно све напишано како треба да изгледа една исхрана кај дијабетичар. Ти само треба да земеш торба, да идеш у маркет, на пазар да купиш. Да. И тоа е тоа. Да. Значи со мени кое што има начин на подготовка на секој оброк, нормативи и така натаму. И сега гледам тука има и книги, ама тие се приречниците, усвари, ако не се лажам, да. Приречниците. Добро, какви се овие пакети, као имунолошки пакет? Имунолошки пакет е пример доколку дојде популација заболена од реуматоиден артрит. Или, да. Значи, ако дојде популација заболена од целијакија. Значи, веќе имаме проблем со нарушен имунитет. Да. И тоа се заболувања настанати врз основа на дали се автоимуни, дали од некоја друга причина. Значи, имаме комплетно нарушување на имунитетот. Ајде за крај, кажи ми за суплементи. Треба да ги користиме или не? Да. Да? Треба, меѓутоа не значи дека треба да бидеме зависни од суплементи. Не зборам само за овие што вежбаат суплементи као со протеини и така натаму. Туку генерално, за енергија, за... Значи, велиме дека секоја популација, односно секоја единка има свој витаминско-минерален статус. Да, пак треба да видиш, па да видиш што... Да, како ние ќе приметиме ако еден витамин недостасува, мора некој симптом да почувствуваме. Крварење на непцани е знак за недостаток на С витамин. Мене ми се испука ни малце рација, ја викам од ладно, ама веројатно Д витамин ми фали. Д витамин, значи сега особено велиме Д витаминот. После тоа може и хипервитаминоза да имаме. Ако премногу тиква сме се најале, па портокалови сме малку, значи имаме вишок на витамин А. Значи треба го видиме витаминско-минералниот статус или да почувствуваме одреден симптом, па да препорачаме одреден витамин или минерал. Анемијата ја спомнавме преска. Значи замор, кршливи ногти, паѓање на коса и така натаму. Добро. Ајде се од тебе да ми кажеш еден мит за нутриционизмот во кој што луѓе веруваат, а не е така.
За нутриционисти, за нутриционизам, така натаму. Луѓето не веруваат во нутриционизам, генерално. Значи, не знам како да кажам. До сега нешто што го имам слушнато од клиентка е да ја прашам до каде и што е, бидејќи одреден период немам контакт со неја, за да видам до каде. Она ми вика, од исхраната премногу холестеролот ми се покачи, ова не е за мене. Значи, 3-4 месеци добро беше кога килограмите одеа надолу и кога решава она да стопира со начинот на исхрана, холестеролот ми се покачи од исхраната. Добро, веќе кога сме кај ова, имаш ли некој посебен случај на кој што си горда? Посебен случај на кој што сум горда? Да, имам. И најмногу се радувам кај и минатата година имав неколку такви случаи. Најмногу се радувам кај женска популација, која што е веќе во климактериум, каде што сум постигнала одлични резултати. Значи, кај една клиентка постигнавме 13 кила за 2 месеци, кај друга клиентка 16 кила за 4 месеци. Тоа беше секојем чест на упорноста, истрајноста и почитувањето на сето она. Значи, дури се издржи и периодот на стагнација. Да. Кај таква популација на вистина сум среќна, горда сум на тие случаеви, затоа што велиме кај жената како хормоните на некој начин престануваат да работат, килограмите малку потешко паѓаат. Се зголемуваат, меѓутоа и кога сме на режими, не е исто кај девојче од 25 години и кај жена од 55. Нека таквите случаи ти дадат малце поголем мотив за работа. Точно, да. Кога велам, кога може таа, па може и некоја помлада. Да. Нели? За крај, што да им порачуваме на гледачите? Да работат на себе. И да здрав не се откажуваат. Начин, како беше? Здравје и виталност? Да, еднакво на среќа. Значи, тука ќе ја спомнам и физичката активност. Да не храната и физичката активност е клучот за здравје и виталност. Интересен мојот. Имам уште многу прашања, Татјана. Може би ќе ми бидеш повторно гост. Ќе ми биде затоа што од ова може да направиме, не знам, 2-3 епизоди без проблем, мислам. Уште многу состојби, начин на функционирање, начини на слабење и така натаму. Да, одличен мојот. Ви благодарам. Брзо ми помина некако, да. Да, нутриционизмот е поле, море без дно, што би рекла, секогаш има нешто ново и нешто ново. Ќе ми биде чест уште еднаш ако имаме некој вака добар исцрпен разговор. Океј, ми беше уште еднаш мило. Се надам дека гледачите ќе научат нешто повеќе за здравиот начин на живот, за здравиот начин на исхрана, за оние протеини, масти, јагли, хидрати кои што треба да ги јадеме балансирано, меѓутоа треба да ги внесуваме, дефинитивно. И јас научив многу, особено на темата диабет, кој што лично ме засега. И фала. Ви благодарам и на вас уште еднаш. Се гледаме пак. Се гледаме, да.